Da, počitovani naši radio prijatelji Facebook sledbenici, vi gledate i slušate radio što se gleda na programata na Radio Pela, 11:23. Денеска разговараме на една тема која што верувам овој месец ќе биде во центарот на вниманието, а што е тоа? Нормално традиционалниот Свети Николски турнир кој што е ќе се одржи од 8 до 24 декември. Ќе зборуваме со Александар Крстевски од спортското здружение Марковград 2022 токму на оваа тема. Јас му благодарам на Александар што е тука во нашето студио и верувам дека заедно ќе ги пренесеме сите оние потребни информации кои што треба да ги знаете во пресет на прво излекувањето на групите, на екипите и се оно што ќе се случува оваа година. А се повторно не очекува еден турнир кој што веруваме дека ќе биде успешен и покрај тоа што ќе кажам надпреварите нема да се играат поради технички проблем во универзалната сала, но сепак ќе се играат во две сали. Ти посакувам добре доле. Добре ве најдов, поздрав до сите слушатели на Радио Пела. Се надевам дека ќе имам исто успешен турнир како ланскиот турнир. Знаете и сами дека ги имаме на располагање само училишните сали. Училишната сала во Добро Јовановски, каде што ќе играат малите деца, јуниорите, додека сениорите ќе играат цело време во салата на Ристе Ристевски Ричко средното училиште. На жалост, такви се условите. Велат дека многу е лесно да се организира еден ваков турнир, но јас мислам дека не е така, затоа што сепак да се направи една таква конкуренција од 32 екипи, сиот тој систем, сите тие нервози околу организирањето треба да се има една концентрација и секако посветеност на оно што треба да се сработи. Значи, нормално не е лесно да се организира ваква работа, ова е голем настан. За среќа на љубителите на малиот фудбал, а знаете дека Прилеп е најфудбалскиот град, ги имаме тука најдобрите екипи од цела Македонија и можам да ви кажам дека 80 или 70% од екипите се надвор од Прилеп, така да квалитетот не треба да правиме муавет, пошто секоја година има турниров традиција и секогаш ги има најдобрите екипи во Македонија, посебно и наградата е примамлива оваа година, јас големивме за плюс, лани беше 240.000 денари за прво место, сега е 260.000 денари, така да таа награда е магнет за професионалците и играчите на малиот фудбал. Но не станува збор само наградата, таа е магнет, 260.000 денари, зголемена и наградата за второ и трето место, да кажеме само колку изнесува за второ и за трето место. Вака, за второ место ова година ја зголемивме од 120.000 на 130.000, додека за трето место ја зголемивме од 60.000 на 70.000. Наградниот фонд е зголемен и околу 500.000 денари изнесува наградниот фонд за сениори. Но мора да признаеме дека и ова година турнирот ќе има хуманитарен карактер. Тоа е можеби една тоа е и главната формула на организаторите на овој турнир. Сепак одредени средства од турнирот ќе бидат наменети каде? Да, значи како и ланската година ние објавивме на нашата страна на Facebook, значи парите што останува од картите ги донираме и оваа година, значи секоја година турнирот има хуманитарен карактер и секојаш ги донираме таму кај што е најпотребно. Да, најранливите категории. Пример, прошлата година беа донирани во училиштето Климент Охридски за децата за посебни потреби, колетчина, 50 социјални пакети во соработка со Футура беа доделени на најсоцијално ранливите категории. Ни дадоја листа од социјално. Дадовме баш на оние фамилии што му треба и беа доделени парите за фамилиите што му изгореа куќите и за некоја жена што имаше некоја тешка болест. Така да и ова година ќе одлучиме кај ќе се донира тие пари во зависност кај се потребни. Кај што се најмногу потребни, таму ќе ги донира. Оно што ги боли прилепчани и што кажавме ние на почетокот дека повторно нема можност да се игра турнирот во универзалната сала, и така оние уличните пријатели кои што секој дневно тука се низ старата Прилепска чаршија, кои што животараат и кои што разговараат за спортот, цело време ги мачи тоа зошто турнирот да не се игра во универзалната сала.
знаеме каква е традицијата и каков е звукот и ехото од публиката во универзалната сала, но ајде да поясниме повторно. Вчера од пресконференцијата беше упатен апел за изнаоѓање на решение за спортскиот живот на Прилепчани, затоа што, да не се лажеме, фудбалскиот стадион, двете спортски сали се срцето и духот на Прилеп. Вака сега, да појаснам за гледачите и за целата прилепска јавност. Значи, знаеме и ние дека не е истиот турнир ако се игра турнирот во универзална сала и ако се игра во училишни сали. Меѓутоа и оваа година не ни ја дадоја салата. По сите напори што ги направивме, иницијативата од градоначалникот и од сите спортисти прошлата година, да ја добиеме салата, не ја дава салата. Салата е под владение на СИЗ за станување. Тие има образложение дека салата треба да се реновира и дури не ја реновира, не ја дава салата. Такво е нивното образложение, а тоа реновирање кога ќе биде, не знам. Ние пробавме на сите начини да ја земиме салата, пробавме да издействуваме да ни ја дадат салата, едната трибина ке шо е проблемот да биде затворена, само другата се искористи, оти знаеме каква е универзална сала и акустика и публика и се. Меѓутоа, повторно наидовме на проблеми, таа сала не ни ја дава во функција. И останува се надеваме да дојдат подобри времиња, да се сменат некои работи за да може да ја ставиме во функција салата, а сега мислам дека е најпотребна во моментов. Имаме прволигашки екипи во ракомет, имаме втора лига кошарка, има екипи кај што му е повеќе од потребна, нема термини за тренинзи, деца, значи школи, имаме многу голем проблем, меѓутоа не најдуваме на слух од централната власт, пошто фактички салата потпаѓа под јавното предпријатие за стопанисување со стамбен и деловен простор. И на вистина е тоа еден горчлив проблем кој што верувам дека ќе се среди во наредниот период. Од друга страна пак, рековте на пресконференцијата дека ќе се играат надпреварите во двете сали, во Ристарски Ричко и во Добро Ивановски. Љубителите кои што сакаат да гледаат фудбал од помалите категории ќе гледаат фудбал каде, а сениорите каде? Планирано ние двете сали да ги поделиме, значи за јуниорите до одредено време, пошто има некои термини од прволигашите кои што треба да има утакмици, така да утринските часови јуниорите ќе играат во двете сали. И во салата на Добро Ивановски, салата Ристарски Ричко. Додека сениорите ќе бидат само во Ристарски Ричко од 18 часот, па скоро до 23 часот. Добрата работа во овие сали е што се затоплени. Значи затоплени се салите, топли, така да сите учесници на турнирот ќе имаат феноменални услови за играње на фудбал и утакмици. Така, но оние кои што ќе сакаат да ги проследат на преварите, колку ќе треба да платат како влезница? Тоа не е влезница, тоа е од хуманитарен карактер, се нарече на хуманитарен купон, 50 денари, символични 50 денари, и ви кажав, тие средства ќе ги донираме како минатата година, и ќе бидат само за сениори. За јуниори не наплаќаме влезници ни ова година. Така, до денеска е пријавувањето. Заклучно, треба организацијскиот одбор да ја направи онаа првична структура. Се чека жребот кога е? Жребот е закажан за утре во големата сала на Општина Прилеп. Ќе оди исто лајвстрим, ќе се емитува на страната од Општина Прилеп. И ги поканувам сите пријавени екипи да имаат по еден представник на ждрепката да присуствува. Дали првично се знаат официјално дека се 32 екипи или ако има плюс некоја како додаток треба да се вметне и да се направи поширок список? Да, значи секоја година ние првичниот систем ние 32 екипи, меѓутоа секогаш се случува да има повеќе екипи. Прошлата година беа 37 екипи, така и ова година исто очекуваме ти. Кања се традиционално како наближува денот за утакмиците, тогаш се пријавува екипите. Немаме во тоа проблем со тоа што имаме направено план да секоја наредна екипа како што ќе се пријави да се додава во групите. Пример, група А, ако е со 4 екипи, онма ако има 33-та екипа се додава 5-та во група А. Ако има 34-та екипа, 5-та во група Б и така додека имаме број на екипи. Има и новитет оваа година, спомна дека ќе оди лајвстримот на излекувањето, но повосми на финалните надпревари, повторно оние кои што нема да имаат можност да дојдат во салата од Средното училиште Ристарски Ричко, ќе имаат можност да го гледаат сето тоа и пак да присуствуваат на некој начин. Да, како што кажавте вие, вчера кажавме и на пресот, новитети се
воведувањето на спорни ситуации, така го, така наречен вар нема да биде онај класичен вар. Вчера ми се јавија 10 души за пошто му интересно ради вар, него ќе биде враќање на ситуација пошто ќе одат утакмиците во живо. Доколку има некоја спорна ситуација, судијата може да одреди кога би ја гледал таа ситуација за да пресуди правилно. Ти не секој пат се случуваат грешки, за да ги смалиме на минимум тие грешки, ќе има такви некои ситуации кај што ќе има враќање на ситуација за судијата да одлучи правилно. Значи полека и се модализира целата ситуација да се да се сведе на минимум. Да, да се сведи на минимум грешките. Отипа знаеме како реагира публиката по некој. Да, да. Токму ради тие работи воведовме вакво нешто и исто после 8 на финали утакмиците сите ќе одат во живо на лајвстрим и новитете ова година коментирање на полуфиналето и финалето, еве од ваша страна, мислам вие ќе бидите тој коментатор. Така да и тоа е новитет, што го немавме минативе години. Ваму во салата Ристе Скиричко има услови подобри за лајвстрим. Прошлата година немавме во Добре Ивановски, ради тоа ова година го воведуваме тоа нешто. Одлично. Александар, ти благодарам за овој разговор. Верувам дека ќе биде успешен и оваа година овој турнир. Ми се чини дека минатата година некој те праша од каде Александар Крстевски и спортското здружение Марковград да го организира овој турнир. Ајде уште еднаш да кажеме зошто е задолжено ова спортско здружение и само зашто е задолжено. Значи ова спортско здружение е направено минатата година по иницијатива на спортисти од сите различни спортови. Во здружението има 9 различни стручнаци во различни спортови и го направивме ова здружение за организација на турнири. Пошто сум јас во фудбал, ја ги организирам овие турнири од малиот фудбал. Имаме во здружението вклучено стручни лица или од одбојка, ракомет, кошарка, гимнастика, боречки спортови. Значи специјално здружението ни е направено за организација на спортски турнири. Ете, така и тоа го разјаснаме. Ни остануваат уште 2 дена до стартот на турнирот во мал фудбал. Александар, уште еднаш, се да биде како што треба, сите оние работи да поминат, почнувајќи од утре со излекувањето и да ги поканиме заедно сите да присуствуваат на повторно одлични надпревари, верувам до самиот крај, до финалето, кога ќе биде познати победникот. Ви благодарам, еве и од мене јавно да ги поканам сите прилепчани да дојдат на турнирот, да имаме шо поголема посетеност. Исто така заборавив да кажам дека ќе бидат спремни многубројни награди од страна на генералниот спонзор Комфи Ангел, така да ги поканувам сите прилепчани од 8 до 24 декември да уживаат во мајсториите на малиот фудбал. И да не ги штедат ланките, нормално. Да, нормално. А ние продолжуваме и понатаму, значи се е подготвено за Свети Николскиот турнир во мал фудбал. Вие бидете лоцирани почнувајќи од 8 во салата Црното училиште Ристе Скиричко. Земете хуманитарен купон, учествувате во донацијата од собраните средства на турнирот и организацијскиот одбор, каде што треба да бидат донирани, верувате дека ќе заменат во вистински раце. Гледајте ги сите надпревари, почнувајќи од 8 на финалето, ако не можете да пристигнете во салата, тогаш гледајте лајвстрим на општинската страна и се разбира на Радио Пела на нашата Facebook страница. Ние продолжуваме со музика онаму каде што застанавме повторно најслушаните и најбараните хитови само на Радио Пела.